Враќање на стариот пат или последен крик за помош. Така може да се протолкува новиот Mitsubishi ASX. Купувачите главно се рамнодушни, а фановите на марката бесни затоа што тој е само клон на Renault Captur. Разликите се само во амблемот, а од Mitsubishi велат дека немало потреба за повеќе, бидејќи францускиот кросовер е докажан модел и се вози лесно како велосипед. Додаваат и дека изборот не е случаен, што го оправдуваат со електрифицираната погонска понуда. 1,6 литарскиот бензинец е достапен во обична и плагин хибридна изведба со 143 и 160 коњски сили, а помалиот 1,3 литарски само со благ хибрид со стартер генератор и 140, односно 158 коњи. Иако во спротивност со кажаното, сепак логичен пазарен чекор беше ASX да се понуди и со обичниот еднолитарски мотор од 91 коњска сила. Јасно, ниту еден од нив нема погон на сите тркала, бидејќи ни Каптур го нема. Внатрешноста е идентична, а втората разлика меѓу двата модели е должината на гаранцијата, која кај Mitsubishi стандардно е петгодишна. Да потсетиме, некогаш порано Peugeot и Citroen ги продаваа Outlander и електричниот i-MiEV под своите ознаки, но сега очигледно времињата се сменија.